Bum bum bum, revolucija u eteru. 104,2 je vaša ta frekvencija. Во циклус емисии за лажни вести кој го спроведува Сдруженијето Доверба Куманово со поддршка на МИМ преку проектот Писменост за вести и дигитална писменост. Справување со лажните вести ја реализираме емисијата со новинарот и член на Советот на етика Мирче Адамчевски, кој што го прележа COVID-19. Какво искуство имаше нашиот колега со овој невидлив непријател, ке слушнеме во разговорот кој што го води новинар од Александра Максимовска. Добар ден, господине Адамчевски. Вие бевте еден од многуте лица кои што го победија COVID-19. Да. Раскажавте за повеќе медиуми што ви се случило и најпрво ви благодарам што прифативте да разговарате во нашата емисија на Радио Бум и да раскажете ни што поминавте соочувајќи се со овој невидлив непријател. Ви благодарам на поканата и на довербата што имате. Јас, како што рековте и вие, веќе зборувам во јавност, за вашите слушатели ќе кажам дека ние целото семејство се бевме заразени, беше тоа семе слаби, роден еден од синовите и од најмало 4 годишно до мене 70 години сите се заразиме. Од кого, како, што не знаеме, не се утврди. Меѓутоа, и не е битно за тоа што на крај, еве сега, сите поминавме, ни стаа головата што беше, се се заврши, сите се одат на работа. Јас само бев во болница две недели, бидејќи имав температури и по препорака на матичниот лекар заминав во заминав на инфективната клиника во Скопје. Таму ме примија мене како пациент со средна тежина, затоа што имаш таму со лесна клиничка слика, со средно тешка клиничка слика и со тешка клиничка слика. Јас бев со средно тешка клиничка слика. Кога се случи, кога се разболевте? Навистина ми е драго што сите членови на вашето семејство се живи и здрави после поминувањето на болеста. Кога се случи? Па, мислам дека собирот беше на 15 мај, после 4-5 дена почнаа првите симптоми, прво ке еден син, па ке сопругата моја, синот веднаш отиде да се тестира, беше позитивен, и кога видов некоја тој позитивен, тоа беше сите и останатите се. Тестиравме и сите излегоме позитивни, па мораше две недели во самоизолација и јас, значи, пред истише втората недела, 2-3 дена, ги почнав да ги креам температурите и тогаш заминав на клиника. Така. На клиника, што видовте? Јас се навистина извинувам доколку ви предизвикувам мачни на ова да зборувате, меѓутоа како новинар долгогодишен, како член од општеството, некако чувствувам дека имате обврска да споделите со сите нас каква е болеста, а и согласно нашата емисија да ги едуцира граѓаните и да укаже на тоа колку навистина е важно да се бориме против COVID-19. Мислам дека треба да споделите и се извинувам доколку ви предизвикувам мачнина уште еднаш. Не, воопшто не ви предизвикувате. Јас би сакал да моето искуство со коронавирусот да го пренесам за да знаат и другите, дека не станува збор, не е некоја обична настинка или да речиме грип, иако е един грип, меѓутоа грипа знаеме, ние трајам на недела, како ви кажат. Старите една недела со леко, една недела без леко, и грипот ќе помине. Меѓутоа, дека не поминува ни за една недела, не поминува ни за две, а има пациенти кои што лежат на клиники и повеќе од 3-4 недели. Станува збор за болест која што не е позната во светот. Не знаат, ни гледате сите во цел свет, се уште се експериментира со лекови, со кој лек да се лечи, како да се лечи. Неверојатно, антибиотиците се прикладни за лечење и со антивирусни некои средства. Јас не знам што не даа, во нас инфузија ни става лекарства и сестрите ги прашуваат, викам што да вика, само отрови ни ставате, не вики сладки работи ни ставаме. Така што мислам дека знаат лекарите, што мислам знаат. Од тоа што го имаат на располагање, таа го користат за лечење, затоа што не може, бидејќи е непозната болест, не знаат конкретно што е и како е, но сепак е, кај мене се покажа дека успешно. Исто така има еден со мене во собата уште еден пациент кој што исто така беше, тој беше во тешката група, тешка клиничка слика, со високи температури, но успеа тие да му ги симнат температури, да му намалат котењето, но тој може да остане
и недели на клиника. Човекот многу кашлаше, просто нешто не видено. Ми се чини дека джигерите ќе ги искашла. Навече по 8 до 10 пати се пресекуваше, се потеше. Тоа те луѓе викаат од едни соби, од други соби кашлаа сите. Така што... Вие сте новинар. Веројатно сте запазиле возраст на пациенти. Која најчесто возраст беше хоспитализирана? Е, па, ние на моја спрат, веројатно, јас бев најстариот. Јас бев... Затоа што човек што беше со мене во соба беше околу 60 години, други имаше соседните соби исто така помлади беа од мене. Сам дека беа на страпот, јас кажа, затоа што има таму неколку ката, се и на најдолниот кат се најтешките, па подосна се на вториот се други. А ние бевме на третиот и има уште еден кат, мислам, не знам сега кој дали беа и дали беше полна, мислам, клиниката не беше полна, во, мислам, таму имат околу 130 места, јас кога беа 70 легла беа пополнети. Така што не можам да, возраста не можам, не знам, јас може за тие што беа околу нас, так. Околу мене, дали имаше постар, не би рекол, но беа помлад, од 60 години, 50 години, имаше и некој по 40 и кусур години, така да не бира. А јас ви кажав, мојата внуче 4 години, тоа беше позитивно, значи не бира. Како сте задоволни од третманот, значи од односот на лекарите, на сестрите, на медицинскиот персонал во однос на вашето лекување? Значи јас сум многу задоволен, почнувајќи од чистачките, кои што три пати дневно доаѓа ги чистеа совите. Така. Со средства за дезинфекција. Сестрите беа со нас 24 часа, значи се менува од 7 до 7 едни, па од 7 на вечер до 7 се беле. Други, значи по 12 сати работеа, но на вистина беа многу коректни, беа многу фини, беа многу комуникативни, многу ни помагаа. Лекарите доаѓаа два пати дневно на визита и тие беа оптимистички настроени. Знаете, кога некој има оптимизам во себе, кога го пренесува кај другите, ви дава чувство дека сепак ќе излезете од таа ситуација во која што се наоѓате, дека можете и добро и позитивно да биде се да се заврши. Така, и сега од аспект на она што ние го работиме, значи лажни вести, мора да напоменам дека оваа емисија е дел од проектот Писменост за вести и дигитална писменост, справување со лажни вести, кој го спроведува Македонскиот институт за медиуми во партнерство со Институтот за комуникацијски студии, Самостојниот синдикат на новинари и медиумски работници, Институтот за различности во медиумите од Лондон, го реализира Сдруженијето Доверба за подобро ментално здравје. И сега од ваш пример, ваша случка лично доживеана, вие бевте гостин уште на почетокот на спроведување на проектот, како ги доживувате овие лажни вести кои дури не престана, напротив, имаме чувство дека уште повеќе се засилија, особено за време на коронавирусот? Станува збор за една појава во светот, не само кај нас. Јас сум сведок да што таму, да речиме, цело време, благодарејќи новие паметни телефони што ги имаме, па со Цимерот ги слушавме пресконференциите на министерот Филипче, па после тоа ги читавме извештаите и гледавме дека многу извештаи и многу прашања што беа таму поставувани, не одговара на она на новинарската етика и на професија и на професионализмот. И сето тоа, која ќе го прочите другиот ден во вестник, ќе видите дека на вистина новинарите шират лаги. Но ви велам, ова не е само наша слабост, затоа што знаете дека во цел свет се излегува не само во медиумите, него се излегува и во Facebook, во Twitter, во Google, со најави дека ова е вистинскиот лек, од ова се намнено се болни, не знам, ова е лошо, или умреле толку, или знаете што сето тоа, кога не е потврдено, кога е лажно, многу може да влие и врз обичниот граѓанин, и веќе создава конфузија кај обичниот граѓанин, кому да верува, дали да верува на едни, да верува на други или на трети, затоа што за една иста работа имате три става. Се не знаете што е точно и како е точно. Тоа беше проблемот со кој што се соочуваат обичните граѓани, кои што појма немаат, мислам, и не треба да имаат појма. Меѓутоа, треба да бидат елуцирани од медиумите. И сега
Ако ви едуцирани към медиум, кој што наистина е солиден, кој што наистина е професионален, вие не можете имате доверба кај него. Но со лажните вести, ширењето на лажните вести, тоа е значи, феномен. Феномен многу, многу опасен феномен, кој што ги доведува луѓето во заблуд. Едно време вика, немојте да носите маски, немојте да правите ова, немојте на ракавици да носите, не постои коронавирус, коронавирусот е светски заговор и така натаму и така натаму. Така што човек колку и да сака да се абстрахира од сето она што можеш, што ќе дойдеш до него, дали преку телевизија, дали преку портали, преку печатни медиуми, влијае врз неговата психа и му создава конфузија. Јас би кажала дека и новиот вирус, како таков, нели, се уште не е познат и може би од тука, не ги правдам, но може би од тука произлегува одредени вести кои што не беа доволно проверени. Повеќе би ги ставила во категорија, да кажеме, не се ниту спинови, него повеќе од незнаење, одредени колеги пушта информации кои што недоволно беа проверени. И сега, велиме, првично и одредени медицински лица, кои што се повикуваа колегите, инсистираа на неносење на маски. На почетокот, зборуваме, на почетокот од ширењето на коронавирусот. Потоа излезе Министерството за здравство и кажа дека е задолжително да се носат маски и како заштитна опрема. Сметате ли вие како дел од фелата и оние кои што се надлежни да не проверуваат нас медиумите дали шириме лажни вести, дека може и на тоа да се препише за ширење на, еве да кажеме, недоволно проверени информации? Значи, сега да кажете незнањето во почетокот на кога дојде. Знаете што јас, мојот впечаток е дека на почеток викајна се во Македонија се импровизираше, но некаде се додека Министерството не ги повика експертите и стручни лица, епидемиолози, вирусолози и така натаму, да седнат да поразговарат, затоа што тие луѓе се научници, тие консултираат и странска литература, и странски извори, и знаат повеќе, да речеме, од некој обичен лекар. И кога почна да ги слушаат нив, кога почна нивните ставови, нивните знаења да и користи власта, веќе почна се стави и ред. Ред во борбата со коронавирусот. Меѓутоа и покрето е ред, имаше медиуми кои што тенденциозно, независно се за која, од која политичка провиненција се, и почнува да носат вода на тие воденици, на нивните партии. Така што и сето тоа пак исто така доведуваше до заблуда, затоа што некој ќе рече, еве, гледаш ли што прави Филипче? Филипче не знам, прави лошо, ги кријат податоците, кријат ова умрени или не знам како, па не прават доволно тестови, па не прават ова, не прават она. А од друга страна имате медиуми кои што ја поддржува па другата политичка опција, па ги фалат мерките на владата, ги поддржуваат мерките на владата. Така што и со тоа се создаваше, конфузија кај народот, и ќе сме на лично со луѓе, што комуницирах после излегувањето од болница, ара вика, се е лага, се е лага, викам, не е лага, викам, одете, викам, вие да видите, шта, не е, дури еден вели, кој знае колку пари му дали на Мирче за да зборува за вака, за коронавирусот? Така, за вирусот, дека да велам дека мораме да носиме маски и ракавици, мораме да држиме расстојание. Значи, мораме да водиме сметка прво за другите, да не ги заразиме ако сме ние заразени, или пак да се штитиме од други ако се заразени. Затоа што не треба да се заборави дека може би има проценти, некој што сум читал, дека 40% до 50% се луѓе кои што асимптоматски го пренесуваат, го поминуваат вирусот. Значи, тие се заразени, но нема никакви симптоми, ни температури, ни кашлење. А тие заразува, тие се тие што заразува. Значи, со една реченица, треба медиумите, колку и толку и да се определени или политички за едни, или политички за други, треба да водат сметка дека народот ги чита и не треба да бидат навивачи, току треба да водат грижа за здравјето на луѓето и да го насочат народот кон вистински решенија да носи или вистински потези. Од оние светски заговори на кои што голем дел од граѓаните, така да кажам, се жртви од ширењето на лажни вести, особено преку социјалните мрежи, не зборам за класичните медиуми, повеќе за Facebook, некои нови медиуми за кои што
Никој никогаш не слуша, не слушнал, ниту имаат импресиум, ниту имаат уредник, ниту новинари. Шира одредени лажни вести дека 5G мрежата може да предизвика корона. После тоа, ке зборам за примерот во Куманово. Така, сите реагираат така. Меѓутоа, зборам за примерот во Куманово. Се појавија одредени облаци, сега не сум стручна да карактеризирам какви се. Тука имаме и еден извонреден метеоролог кој што појасни какви се, нели, облаците и зошто се јавуваат на одредени временски прилики. Меѓутоа, тоа излезе лажна вест дека тоа е НЛО, кое што секако нас ни пушта корона и затоа Куманово е најзагрозено подрачје. Ги зборам овие лажни вести кои што проникна во Куманово и со кои што со тинеџерите од средните училишта ние правевме емисија. И на вистина на средношколците тоа им пречи. Секако на наставниците, но зборам веќе дека и децата помладите, па веќе се запознаени. Веројатно сте слушнале и вие, сте насмејавте, веројатно сте слушнале. Да, да, се насмејав, јас се тука, затоа, знаете што, народот верувал во тие лажни приказни. Затоа ли прејаска и цело време го зборувам тоа, дека го збунуваат народот. Народот верувал во такви приказни. Дека шират таму прскаат со алуминиум, дека со 5G нешто ли не се чува, дека не знае во Куманово со тој летечкиот непознат објект, да. Ова било што пофрлале. Народ верува во тие работи. Меѓутоа, верува во тоа народ кој што е заблуден, кој што не сакам да кажам не е образуван, меѓутоа народ кој што на кој што треба и вие како медиум и други да во наводници да му ги отворат очите, значи да му помогнат на народа, да му кажат. Така. За што се работи и како се работи. Затоа, викам, вие рековте и заговори светски, нели зборува, тоа, не знам, Бил Гейтс му го направи, да. За да најде, за да нашол вакцини, за да најде, па да се збогати, па не знам, ова. Меѓутоа, има еден интересен германски виролог, кој што ги обвини Facebook, Twitter и Google за ширењето на лажни вести, значи преку тие, преку јавни, преку социјалните мрежи. Дека тие не преземаат доволно да се избришат или да се останат тие лажни вести. И вика, тој во еден цитат, вика, за спасување на животите и враќање на дозервата во лекување, засновано на научни сознанија, необходно е технолошките гиганти, значи мисли тука на Google, на Twitter и на Facebook, да престанат да шират лаги, извртени информации и фантазии, кои сите нас не носат во опасност. Така. Значи, тоа е голема опасност е овие лажните вести. Независно дали се социјална мрежа или со некој медиум. Тие се голема опасност. И ние треба да бидеме свесни дека станува збор за опасност. Уште една опасност, па ке се навратиме на домашните ширачи на лажни вести, уште една светска опасност која што произлезе е дека лековити билки, сребрени води, не знам, гаргара со сода бикарбона, со сол, јадење на лук, па алкохол во одредени нели ситуации, па имаше случаи имаше случаи на луѓе што се затруени од дезинфекциенци и пиење. Сега некои се без да кажаме некои се помалку болни, на пример пиење на витамин С и прополис, не се лек за коронавирусот, меѓутоа може да го подобрат имунитетот, но не и да се претера, но не и како што беше во Македонија и во Куманово кога се прочу веста дека сумамет нели може да помогне во лекување на коронавирусот. Голем дел од граѓаните, значи буквално на своја рака антибиотик што така. Со години здравствените работници не предупредуваат дека не смееме да пиеме, носи одредени последици по здравјето. Како ги толкувате овие да кажеме народски лекови? Добро, не се лаги, сега ќе ви кажем, имам статија и за тоа. Значи, видите, се е добро дојдено, ние знаеме дека и лековите билки за одредени работи, да речеме слез за омекнување на кашлањето, дека витаминот С е добро дојдено. Мене ме лече со витамин С, докторите на клиника ми дава и дури кој ме пуштија дома две недели, ме река витамин С да пијам и Б-комплекс. Значи, витаминска терапија определена. Што се днесу да сумам едот. Исто на мојот пример ќе ви кажам, кој ме пуштиот болници ми рекува треба да земам некој антибиотик. И тој антибиотик беше контраиндикативен за мене и јас мислам се јавив на лекарите ми ефективно и ми рекува земи, не знам, некој друг од пеницилинските, веројатно беше. И
се напив, после 5 минути добив алергиски напад. Значи, так. И кога дојде од брза помош да ме санира, прво што ме праша, дали на своја рака го земате овој лек? Значи, тоа што го рековте. На своја рака такви лекови како сумамет не треба се зема. Так. Затоа што може и алергија, меѓутоа може и други последици. А вие кога ќе ги отворите у пасвата, имаше таму и некои там зема Тамифлу. Да. А тоа е средство за борба против вируси. Меѓутоа кога ќе ги отворите, тие у пасвата за тие за пиење на тие лекови, па кога ќе прочитате што се е контраиндикативно, вие треба да знаете дека со тоа си ви усложувате животот во опасност. Так. Значи, може да се взимат и чаеви, и не знам, и сребрени води, и се што. Меѓутоа, ако цел свет не знае како да се бори со вирусот, а го констатираме тоа на почетокот на разговорот, кога само е збор за непозната работа, не знаат како да ја лечат. И сега ние, не може обичниот човек на своја рака да најде лек. Меѓутоа, не се сите тие лоши. Може, меѓутоа, да се води сметка, не може да се претерува со соди или карбони или со средства за дезинфекција или, не знам, со пиење на антибиотици или други лекарства. Или со алкохол, така што имаше доста случаи кои што, нели, ете, буквално се предозира со алкохол, ако може така да се каже. Епа, таму вика алкохол, меѓутоа треба просто по една чаша, односно два пати дневно по една чаша, а не 20 чаши, нема да така се, да се предозира. Да. Сакам да потенцирам дека имаше навистина штетни вести кои што навистина може да му наштатат на човековото здравје, без така, разлика е. Така. Сега се навраќаме на она што исто така беше одегна како еден вид на лажна вест која предизвика навистина паника, ширење на анксиозност кај помладите, кај родителите, кај децата, дека учениците ќе тргнат на училиште. Таа вест секако беше демантирана наскоро од надлежните, од Министерството за образование. И тука би ве прашала за вашето мислење како таквите вести доспеваат до јавноста и се шира со невидена брзина и му треба време дури на повиканиот да го демантира. Да го демантира и некако се уште се верува и покрај демантот, објавата на традиционални медиуми, на медиуми на кои што можеме да веруваме, дека се уште имаше луѓе кои буквално беа преплашени да ги пуштат децата во екна коронавирусот и покрај вонредната состојба во која се наоѓаме. Значи, вака, јас сум приврзаник дека новинарите не измислуваат ништо. Значи, новинарот, да јас си ги почитам новинарите и знам дека најголем дел од нив не измислуваат никакви работи, може ми нешто да измислат овие, или да им даат обрска за да измислат уредниците или собствениците на медиумите. Меѓутоа, во ПВО, што го реку за анксиозност, дека ќе почне школската година, значи, тоа е некаде кажано, дали на некој собир, дали на некоја пресконференција, да. Меѓутоа, новинарот, тоа не го проверила, основно е, новинарот, било што ви да чуи, на пресконференција да чуи, или од некој локален функционер да каже. Или некој може ми рекол се размислува за отварање на училиштата. Не рекол дека ќе се отвара. Се размислува. Но некој го взема здраво за готова, ајде веќе ќе ги отвара. Значи, се тоа треба да си го провери новинарот. Од еден извор, од друг извор, трет извор. И за да дојде конечно до Министерството за образование, кое што е најмеродавно за тоа. И од таму да прашат, дали е точно ова или не е точно ова. И ќе го добијат точен одговор, кој што ќе може да го пласираат во јавност и да не предизвикува страв кај учениците. И кај родителите. Кај родителите, на ученици. Да. Може би повеќе кај родителите, бидејќи навистина родителите сериозно ја сватија коронавирусот за нијанса повеќе отколку тинејџерите, да кажеме. Меѓутоа, тоа предизвика паника и тоа негативно влијаеше, може би, врз обидот на властите, на стручните лица за водење на коронавирусот по одреден терк, по преземање на однос на мерките кои што се насила. Мора да потенцираме дека МВР почна да ги казнува ширачите на лажни вести. Какво е вашето размислување? Прво треба да се утврди што е лажна вест. Ние знаете, ми ли разговаравме кај вас пред неколку месеци за лажните вести, што се и како се. Така што треба да се утврди дали веста е лажна или не е лажна. И МВР тоа тешко дека може конечно да го утврди, затоа што некој ќе рече ева да ваму сум на пресел, а може и ве преземена стварно странство од некаде. Е сега, ако странецот излажал, значи и јас излажам, ве ќе ја пренесувам. И ја влажам. Затоа ви реков,
да и затоа рекол го зборуваме, треба да се проверат вестите што ќе се вести што ќе се публикуваат. Мора да се проверат. Да ќе кажам еве на пример од кога сум во комисијата за жалби при Советот за етика на медиумот во Македонија. Ние последниот период кога почна коронавирусот, имаме огромен број жалби добиено. Ќе може ли да ни посочите како ќе ви кажам сега? Ја ќе ви кажам конкретни примери, сега не можам предгинјавам пред мене, меѓутоа ќе ви кажам дека 80% од преставките се однесува на епидемијата од коронавирус, а во нив имаше 30% кои што ние ги санкционираме за сензационализам. Во кодексот на новинарите пишува дека треба сензационализмот да се одбегнува во случаи кога има масовни епидемии, војни, елементарни непогоди. Mm-hmm. А кај нас новинарите, значи една третина од тие што беа представките, една третина од нив ширеа сензационализам. И народот подлегна на сензација. Така. Народот подлегна на сензација. И нормално тоа е. И тоа вие врз него. Така. И тоа е. Воедно мора да кажам дека пример кој што беше доста негативен за македонското новинарство е дека беше во одредени медиуми се појави дека волонтерката која што ја прими пробната вакцина против COVID-19 научничка е дека е почината. Нивните истражувања на странските медиуми дошле до фактот дека од кај нас произлегла оваа вест, мислам од државата. Потоа мораше и самата научничка да ја демантира на Твитер дека е добра и едноставно ја примила вакцината. Меѓутоа таа вест од Македонија се прошири низ цела Европа, потоа и во светот. Како пример го напишувам. Така. Па ние знаете од Велеско да изборите во Америка, Велеше ни се збогатија на пласирање на лажни вести. Така што не верувам дека ова е направено да се збогати. Некој, меѓутоа, пак е, има некој кај нас кој што шират лажни вести, тенденциозно ли, така да предизвикат читаност или гледаност. Меѓутоа, не на тој начин, не на штета на здравјето на населението. Така. Да. Владата исто така го задолжи Министерството. Министерството за внатрешни работи реагираше да се преземат соодветни мерки за сите лица, што на социјалните медиуми ќе објавуваат дезинформации и невистинети, а и воедно за медиумите кои што ќе ги пренесуваат тие невистините содржини. Вакво нешто покрај нашата држава ги преземаат и државите од соседството. Црна Гора веќе казни едно лице. Сметате ли вие дека казните може да влијаат врз напливот, односно намалување на обемот на лажни вести кои се шират по социјалните мрежи? Јас прво сум поборник на превентива. Оно што сме го разговарале со вас пред исто така пред некој кој што спомна преска, значи превентивно да се обучува народа, да се обучуваат учениците од мали, родителите се обучуваат да оценуваат што е лажна вест, што не е лажна вест. Меѓутоа, ако веќе паралелно со тоа, може се воведуваат и казни за ширење лажни вести, особено лажни вести кои што нанесуваат штета на здравје, како е ова што ви го кажа преска за сензационализмот кој што е во време на елементарни непогоди, во време на епидемии, да, треба да се санкционираат, треба се казнуваат и треба се казнуваат со дебели казни. Дали веќе имаме изречено такви казни? Имате ли некои податоци? Немам информација, може би има потекнат, има веројатно постапка, некаква постапка може би поведена, меѓутоа знаете што, вие на социјална мрежа да го кажете дека, не веројат, ја да речам да напишам нешто и за да докажат дека јас сум тој што ја ширам таа лажна вест, ја ќе речем, не, некој ми го хакирал профилот или некој ми го направил ова, па после ќе одат на преку IP адреса, па не е таа IP адреса, па не знам, има многу работи кои што ќе ги развлечат работите и додека, истрагата додека заврши, да речеме, ќе помине одредено време, може и до тогаш да заврши ова епидемија. Ке подсетам уште на една лажна вест, објавена на почетокот од ширењето на епидемијата со коронавирусот. Имаше вест дека државата извезува пченица во Косово, а дека ние имаме резерви за само 26 дена. Тоа беше во еден паничен момент, мора да признаеме, кога граѓаните масовно се снабдуваа со продукти, храна, хигиена за почетокот на вонредната состојба, кога мислевме дека ете светот застанува и
мора да се справиме со вакво со подолг временски период на изолација. И во тој момент таа лажна вест навистина предизвика револт кај граѓаните, меѓутоа секако и она што ние го работиме како во соработка со Сдруженијето Доверба од Куманово за подобро ментално здравје, предизвика анксиозност, чувство на несигурност, чувство на страх, чувство на паника. Дали имавте вакви вие реакција за оваа вест? Не, нема. Јас знам тоа што дојде улос од Србија ни, пошто ние немаме Македонија, прво да треба да знаеме дека нема доволно собствено производство на пченица, на житни култури. И Македонија секој пат увезувала. Кога беше Југославија, Македонија увезуваше од Србија од година. Не увезуваше, него доаѓа од таму купуваме. По осамостојувањето пак купуваме, може би една третина од потребните количества пченица ги купуваме. И сега, кога настана ова што со коронавирус ситуацијата, кога почна, што реков ти, масовно купување, значи, потребни житарки и нам, и дојде излезе и српски пресел, да рече, ние ќе помогнеме на македонците со жита, и пренеса кајно жито. Може би дело тоа жито завршило, отишло на Косово. Меѓутоа, не требало тоа да се прави, не треба да се прави набргу, не треба се... Така, набргу после тоа излезе Министерството за економија како најповикани и тие ја демонтираа информацијата. Епа, значи, да. Абе, треба новинарите тоа што ви реков. Ние 80% од представките што ги имаме во Советот за етика, во комисијава, се за неточни вести. Значи неточна вест, тоа е лажна вест. А вие во кодексот пишува, че не еден прв, новинарот мора да пренесува точни информации. Значи, мора да пренесе. Ако не е точна, значи е лажна. 80% од информациите што ги добиваме во жалбите се однесуваат на неточност. Па не имаш место да побара два избора, три избора или не знам да ги следи повеќе избори. Ништо не одат. Значи тогаш може. Тие знаат дека Министерство за економија не е повикано, што не кренале телефон. Крени телефон, праше го Министерството за економија, ќе ти одговори што и како е, тоа официален став ја. И уште една тука ќе мора да ја превршиме емисијата, веќе ја поминуваме. Една од она што навистина предизвика револт кај граѓаните и секако уште еднаш страв, паника, несигурност, е лажна порака која што пристигнала на одредени луѓе, на одреден процент од населението, е дека еден од контактите со кои нели ги имаат граѓаните се позитивни на ковид. Им се праќале на граѓаните и Министерството за здравство веднаш реагираше, односно Министерот за здравство Филип Чена една од пресконференциите апелираше да не се шират лажни вести. Еве, тука треба се вклучи Министерството за наши работи. Тоа е во вонредна ситуација, има и вонредни лекови. Така. И тука треба се вклучи Министерството и тоа да види од кај се шири таја информација. И тоа е казнио, мислам дека и дури и кривично да не се одговара. Може и затвор да се оди со такви работи. Бидејќи тоа навистина беше паника, можам да замислам вие. Да, нормално е сега да дојде кај вас овако и да ви рече дека сте се биле во контакт со овој, така натаму. Така. Што е вашата Што е вашата порака? Како да се информираат граѓаните? Од кои извори да се информираат? Од кои медиуми и особено сега за време на корона кризата која што очигледно според најавите на стручните не само од македонската, туку и од светската јавност ќе потрае. Треба да се информираат од повеќе медиуми. Треба си, значи, да не верува само на еден медиум. Мора да има повеќе медиуми. И веќе, ако има свој медиум фаворит, кому што му верува, може и него да го гледат. Меѓутоа, би било посилно да видат и друг медиум, за да оти вистината некаде на средина, не и на една или не на друга страна. Може да им се помогне на граѓаните на тој начин, значи да гледаат, да внимаваат што читаат, како читаат, што гледаат, како го прифаќаат тоа. Мора граѓанинот сам да се избори за тоа што знаеме, ние медиумската писменост е работа која што е долгорочна, не може преку ноќ. Дописмениме некој човек од 70 или од 60 години, медиумски дописмениме, мислам, од 60 или 70 години, кој што е подложен, тие се најподложни на овие дезинформации кои што се шират и лажни вести. Препорака за нив е да се отворат очи и да отворат повеќе канали и да отворат повеќе извори на информирање. И така да се информира, веќе имако слушна дека, не знам, таму и се разболеле 100 луѓе од коронавирус, тогаш треба да седнат,
да видам, дај да видам вамо што пишало вие, да видам министерството, треба да, да видам и во текстот, таа вест е потврдена од министерството или не е потврдена. И да им веруваат на официалните извори на информирање. Сметам дека најважно е официалните извори на информирање. Министерство за здравство, Министерство за речење за економија, Министерство за внатрешни работи. Значи, официалните извори да ги контактираат медиумите треба за да можат да дадат вистински вести или вистински информации. Господине Адамчевски, јас многу ви благодарам што бевте дел од емисијата за борба против лажните вести која се емитува на најслушаното радио во градот Куманово, Радио Бум, а кое што е дел од проектот Писмено за вести и дигитална писменост, справување со лажните вести, кој го спроведува Македонскиот институт за медиуми во партнерство со Институтот за комуникацијски студии, Самостојниот синдикат на новинари и медиумски работници, Институтот за различности во медиумите од Лондон. Секако во Куманово го спроведува Сдруженијето Доверба преку проектот за подобро ментално здравје на младите. Ви благодарам уште еднаш и ви посакувам пред се добро здравје. Благодарам и вам многу и благодарам на поканата. Благодарам. Поздрав за вашите слушатели, исто така. Благодарам. Емисијата е подржана преку проектот Писмено за вести и дигитална писменост, справување со лажните вести што го спроведуваат Македонскиот институт за медиуми, Институтот за комуникацијски студии, Институтот за медиуми и различности од Лондон со финансиска помош од Европската унија. Содржините во емисијата се во одговорност на авторот и на Сдруженијето Доверба од Куманово и во никој случај не може да се смета дека ги одразуваат ставовите на Европската унија. Слушате Радио Бум 104,2.